Стадион. Емисија за вашата вистина. Продолжуваме со професорката Рената Дескоска. Професорка, дали се слушаме? Да, добро утро. Добро утро. Зборувавме со Илиевски, адвокатот кој што аплицира во Страсбург, сопругот на Јанкуловска, со Каледжија професорот. Сега ставија на ред. А едно прашање директно. Чудни работи се случува. Гледам и сугестиите што ви ги даваат, односно ги даваат на владата, вие не сте веќе дел од владата, одат во таа насока. Зошто не е покрената одговорност, постапка за одговорност на председателот Иванов? Затоа што тогаш вие бевте, тогаш се критикуваше поради незаконитост аболицијата право. После тоа се заборави тоа, се прифати повлекувањето на аболицијата и никому ништо. Сега тие проблеми, тие прекршоци, тие може сето ова во Страсбург да го одведат на страната на обвинетите. Нашиот устав предвидува постапка за одговорност, тоа е кривична одговорност на председателот на републиката, што популярно се нарекува импичмент, да се води со покренување во двотретинско мнозинство во собранието, а пресудата ја носи или одлуката ја носи уставниот суд. Значи, согласно нашиот устав, председателот за кршење на уставот и законите во вршење на своите должности одговара во таква постапка. Ја сакам да потсетам дека во претходниот парламентарен состав, значи тој што беше пред практично избран од изборите 2014 година, по дадените помилувања на Иванов беше покрената постапка за импичмент во собранието и се формираше комисија која што требаше да помине првиот филтер на тој импичмент. За жал, спротивно на деловникот на собранието на Република Македонија во тоа време, комисијата не беше составена онака како што се прави пропорционално од сите политички партии. Туку ВМРО-ДПМН имаше апсолутно мнозинство во таа комисија. Сите други партии, вклучувајќи го тогаш и нивниот коалиционен партнер ДУИ, бевме во она што се вика помалата половина, значи помалиот дел од мнозинството. Така што таква постапка беше покрената, но беше јасно дека апсолутно собранието тогаш не можеше да собере двотретинско мнозинство, бидејќи гледате дека од самиот почеток ВМРО-ДПМН не се откажува од она што значи незаконско работење на Иванов и дури незаконско работење на сите нужни представници. Значи нема критичка свест да се согледа дека некој кршал устав, некој кршал закон, туку цело време стојат на браникот на одбрана на криминалот и на кршењето на законите. Значи, таква постапка имаше, но таа не го помина филтерот на собранието за да продолжи пред Уставниот суд. Имаше прашање, слушате, дали сега може да се покрене таква постапка? Па мислам дека е нелогично два пати собранието да покренува постапка, особено што сега гледате дека тој не е председател. Резултатот од таквата постапка за одговорност треба да значи престанок на функцијата председател, така што сега таква постапка е апсолутно нелогична да покренувате. За импичмент. Зборувам за одговорност. Да. Кривична, било кај, или тоа е веќе друга работа. Нашиот устав таква постапка утврдува. Значи, тоа е одговорността на председателот. Постапка пред, пошто он ужива имунитет. И неговата постапка за одговорност е таа се предвидена во уставот, а не за друг тип на одговорност. Така што ние, како пратеници тогаш во собранието, искористихме постапката што ни стоеше на располагање и тоа го направивме. Велите, има аргументи за одбрана на позициите на државата пред Страсбург. Кои се тие аргументи? Знаете како, или во секоја судска постапка аргументи има и едната и другата страна. Секогаш има аргументи со кои што ги браните позициите. И секогаш судот на крај има така наречено слободно судиско одлучување и оценување. На крај носи одлуката дали ќе претежнат аргументите на едната или на другата страна. Јас аргументи кои што ги имав
можност да ги слушнам од експерти од нашата држава, кои што се експерти по кривично процесно, кои што се по меѓународно право, кои што адвокати. Значи, јас има формирано тим кога требаше да се бара екстрадиција на поранешниот премиер Груевски, со оглед на тоа што сакавме да дадеме аргументирано барање за екстрадицијата. Во тој момент тимот во кој што учествуваше и колегата Калајчиев извадеа аргументи со кој што ја побива екстрадицијата, ја побива помилувањата. Исто така, бидејќи господинот Груевски имаше и решение од Комисијата за антидискриминација, се побиваше и одлучувањето на Комисијата за дискриминација. Значи, тоа барање беше засновано на тие две точки. Во делот на помилувањето, експертскиот тим извади аргументи од повеќе аспекти. Еден аргумент беше незаконитоста на помилувањето, дека не постои членот 11 во законот за помилување, а тоа е основата врз кој што практично Иванов ги заснова помилувањето. Значи, ако вие заснувате на нешто што не постои, не сте имали овластување да направите нешто, тогаш таквото однесување е незаконско. И тоа беше еден од аргументите кој што експертскиот тим ги даде. Понатаму има аргументи дека според бројот на помилувањата кој што не беа кој што добија изглед на амнестија, значи со толку голем број на помилувања во еден момент, практично експертскиот тим тврдеше дека Иванов си превзел одговорност како да дава амнестија на толку широк круг на луѓе. Значи тоа и го докажува и тој дел. Покажува аргументи, значи дека практично не е правно заснована амнестија, помилувањето, дека Иванов излегол надвор од своите овластувања, дека тоа помилување е незаконски, а потоа вториот дел кој што се однесуваше на повлекувањето на помилувањето и на крај третиот дел кој што се однесуваше на дискриминацијата. Еден текст кој што веќе е изработен од експертска група постои во Министерството. Јас верувам дека Бирото за застапување пред судот во Страсбург ќе ги користи тие аргументи кои што ги пишуваа во тоа време моите колеги, кои од факултет, кои адвокати и други експерти. Добро. Зошто тогаш судот во Страсбург, или тоа е воспоставена процедура, повикува на пријателска спогодба до 18 декември, ако не верува дека е направен прекршок, на некого му се укинати човековите права? Тоа е воспоставена пракса во која што заради економичност на постапката, судот кога не известува дека е покрената постапка против државата, во тој случај поставува одредени прашања што му треба да разјаснување, вие треба да дадете одговор како држава, а во исто време и се прашува дека до тој рок или дадете одговор па да влеземе во суштинска постапка, контрадикторен кажу ке се соочат аргументите, или спогодете се. И тоа буквално за сите предмети, значи и предмети кои што ги добива државата и предмети кои што се губи државата. Ама тоа е класична вообичаена пракса за сите. Значи секогаш имате можност да се спогоди државата со апликантите да не влегува во контрадикторна постапка. Обично праксата покажува дека погодување од напред за да не се влегува во постапка има најчесто кога имате пресуда која што се предходно се ја добиле. И таа пресуда, например, во таа пресуда практично имате начин на постапување на судот. Тоа да не повторувате на осто пистата постапка, имате, да речеме, многу апликанти со слични постапки. По тој случај се спогодувате пред да почне контрадикторна постапка, бидејќи знаете што ќе биде финалниот исход. Тоа ви е како медијацијата која што постои кај нас во парницата. Да. Значи ви дава можност предходно да се договорите и да не влегувате во судскиот процес. Така што самиот допис од судот со прашања и со даден рок во кој што треба да одговорите или да се спогодите, не преудицира ништо. Значи, буквално никаков став на судот, ниту дека едните или другите се во право во овој спор кој што веројатно ќе се води. Ниту дека предност е на државата, ниту дека предност е на апликантите. Туку напротив, по еден мирен пат, по пријателско спогодување да се
воопштото не почнува контрадикторната постапка. Професорки, последно прашање. Извештајот на Европската унија зафаќа еден добар дел од вашето министерување. Умерено добар или умерено лош? Делот на правосудството. Каладжијев, ако го слушавте, беше доста разочаран од тоа што политиката упорно не ги пушта раците од правдата, од правото. Јас искрено сум задоволна од извештајот на Европската комисија. Мислам дека е објективен и мислам дека дава признание на сите напори кои што се направија во изминатиот период во делот на правосудството и генерално во правдата. Значи се препознава дека имавме навистина искрена волја во менувањето на законската рамка и хармонизирање на нашето право со европското право. И мислам дека тоа е еден голем комплимент, бидејќи ние досега, ако ги видуваме претходните извештаи, постојано се укажуваа на проблеми што ги имаме во законската рамка. Ние во изминатиот период успеавме да хармонизираме закони кои што стоеа како обврска уште од времето на владењето на ВМРО-ДПМН, и тоа особено во делот на судството, делот законот за судови и законот за судски совет, каде што Венецијанската комисија укажуваше на неколку работи, а тоа е дека основите за одговорност на судиите се многу непрецизни и даваат можност за влијание врз судиите заради тоа што кога никој не му е јасно за што одговара, тоа што и се правна несигурност и можете лесно да влијаете врз него. Така што од тој аспект ние направивме сериозен диалог со Светската Венецијанската комисија, во кој што разговаравме со аргументи и прифатисме доста од нивните сугестии, но во еден дел ние гласно да се убедиме зошто одредени прашања треба да се регулираат на одреден начин. На крај добивме, еве да се изразам со ученички жаргон, чиста петка во законот за судови и законот за судски совет, заради тоа што на крај го добивме и дописот од секретарот на Венецијанска комисија, во кој што се вели дека ги исполнивте буквално сите барања и препораки на Венецијанската комисија, и тоа го поздрави и Европската комисија, бидејќи видоа дека имаме искрена волја да дадеме навистина основа за градење на независно судство. Ако се откажувате вие од се што може да значи дискреција на извршна власт, разлика во толкување, значи механизам што може да значи притисок, тоа е сигнал дека имате искрена волја. Понатаму, кога се носеше законот за спречување на корупција, тоа беше еден крајно инклузивен процес во кој што учествуваше невладиниот сектор, учествува експерти, го носевме низ диалог и има таму решенија кои што ги сметаа дека се пионерски во целиот регион и Европската комисија практично ги фали и ги дава како рецепт за слични ситуации во други земји. А тоа е таа транспарентна постапка на избор на комисијата за спречување на корупција, во која што учествува невладиниот сектор. Значи немате политичко влијание, туку објективни критериуми за избор на членови на антикорупцијската комисија. И вториот аспект кој се така се потенцира, тоа е дека имаме сериозни надлежности кои што се дадени на комисијата за спречување на корупција со цел истата да има контрола и врз финансирањето на политичките партии, и врз контрола на имотот на носителите на јавни функции, со тоа што таа сега може да има пристап до една долга листа на датабази директно, значи без да моли органи. Постојат кратки рокови со обврски на органите да одговорат на барањето на антикорупцијска, значи таа практично да биде да има олеснет пристап по собирањето на информациите. Создадовме моќен орган и неговото функционирање е пофалено во тој извештај. Европската комисија бара од Македонија замрзнување и заплена на имот и богатство стекнати со криминал. И тоа бара судовите да се охрабрат да го прават. Значи тоа е во доменот на судската пракса. Министерството за правда за сега нема согледување дека треба да се прават одредени измени во законите со цел да се овозможи остварување на оваа обврска. Бара поголем број финансиски истраги. Значи конфискација, ние, како Да. Држава имаме законска можност дадена на судовите тоа да го прават. Така што тоа станува
како обврска на судовите да остваруваат ефикасна борба во функционирањето. Значи, ја затавелам во делот кој што се однесува на работењето на Министерството за правда, апсолутно оценките се сосема добри, јас сум лично задоволна. Останува дури и во самиот извештај стои дека имплементацијата сега од страна на судовите е таа која што практично се очекува. Така што судовите се сега на потек, бидејќи Министерството или извршната власт им има дадено можности законски да се чувствуваат прво независни, да се чувствуваат сигурни, а потоа да почнат да функционираат согласно своите законски надлежности. Значи има и во законот, и во кривичниот законник, и во законот за кривична постапка надлежност која што тие може да ја вршат за да ги остварат собствените задачи. Благодарам, професорке. Рената Дескоска. Стадион. Емисија за вашата вистина.